Денеска истекува рокот за поднесување годишна даночна пријава за остварени дополнителни приходи во текот на 2016 година. За да се излезе во пресрет на граѓаните кои треба да поднесат годишна даночна пријава и да го испочитуваат рокот, даночните шалтери на Управата за јавни приходи отворени до 20 часот. Од УJP очекуваат годинава да бидат поднесени вкупно 420.000 годишни даночни пријави. Заклучно со 13 март 2017 година се поднесени 362.523 годишни даночни пријави. Најмногу пријави се доставени во Скопје, 144.066, Штип, 62.786, Прилеп, 49.085, Битола, 45.701, Струмица, 32.868 и во Тетово, 27.345 годишни даночни пријави. Годишната даночна пријава имаат обврска да ја поднесат сите физички лица резидентни во Република Македонија кои во текот на 2016 година оствариле приходи по разни основи. УJP за поднесување на годишната даночна пријава отвори дополнителна канцеларија сместена во зградата на ССМ, а годишната даночна пријава во Скопје може да се поднесе и во општина Чаир и Регионалната дирекција Скопје. Во Регионалната дирекција Скопје пак можат да поднесат годишни даночни пријави и даночни обврзници кои привремено престојуваат во Скопје.